Добро вечер, драги гледачи. Добро дојдовте во уште една епизода на Мотокаст. Со нас вечерва имаме еден прекрасен гостин, одличен моторџија, ни доаѓа од Гостивар. Тој е Велибор. Добро вечер, Велибор. Добро вечер, благодарам на поканата. Со Велибор ќе зборуваме за неговите искуства како моторџија, за неговиот личен живот нормално, за неговите искуства во мотоклубот Go Bikers од Гостивар, каде што е член и председател, и се надеваме ќе ни открие многу работи за кои до сега не сте слушнали или не сте ги знаеле за него. Велибор, ајде на кратко опиши ни го твојот пат во мотосветот или во моторџиството. Така, значи јас сум Велибор Радичевски од Гостивар, председател на мотоклубот Go Bikers од Гостивар. И сите барем што малце ме познаваа знаат дека сум голем љубител на моторите и животот на две тркала. Така, тој дел го делиме, значи јас сум љубител на моторите. Така. Драги гледачи, ако ви се допаѓа во што го гледате, не заборавајте лайк, subscribe и секако share. Кажи ми, како започна твојата љубов кон моторите и кога? Така, значи уште како мал, да речам, гледајќи ги другите луѓе што возат мотори, им се воскитував на еден начин. Најпрво што ме привлече тоа беше звукот на моторите. Така. После тоа нормално и возењето, авантурите и се она што офаќа во возењето на мотор. Сега го спомна звукот, ќе ти кажам нешто пред некој ден. Бевме за викендот, малку шетавме со другарите од клубот и на враќање во Скопје на семафорно детенце, малечко, сретнува, чичко вика, може малку со моторот да направиш? Може, викам, толку му се израдува на звукот на моторот, тоа е неверојатно. Значи сите сме слични во тој дел. Исто и ние како што сме биле мали, сме го барали истото од останатите што возеле мотор. Така. Велибор, кога прв пат седна на мотор? Прв пат седнав на мотор негдека на 10 или 11 годишна возраст, каде што тоа беше еден мотор кој што не беше лично мој, поточно беше на еден мој другар од мало. Практично ние моторот, да речам, го позајмувавме. Така, повеќето од нас така правеа. Така, тоа не беше мој лично мотор, каде што се возевме низ градот. Тоа беше еден Томос, многу добро се сеќавам, Томос автоматик. Така. Сива боја со сини детали, каде што го возевме неколку пати низ градот. Се до моментот кога не дознаа домашните, нели без знаење на домашните тоа беше, и се до моментот кога не дознаа домашните и приказната Томос практично заврши. И така. Добро. А кажи ми, кога стана член на Go Bikers и како дојде до тоа да бидеш член на клубот? Така, значи член на Go Bikers станав негдека 2015 година, практично кога ние собрани млади дечки, другари, мои познаници, редовно се дружевме, редовно возевме, се до моментот кога на моја идеја или иницијатива, да речам, практично дадов една идеја каде што да формираме и ние еден клуб, и согледувајќи ги другите клубови. Значи од почетокот ти си основаш на клубот. Така, јас сум, да речем, и најголемиот иницијатор, каде што веројатно ја носам титулата председател на клубот. Добро, супер. Ето, тука сакам да прашам, што представува за тебе таа лидерска улога што имаш како председател на клубот и како таа се разликува од обичен член, да речем? Пред се улогата председател нормално е една голема улога, голема одговорност, да ги согледуваш сите работи, да ги контролираш на еден начин, што се вика, да даваш предлози и така натаму. Так. Добро. Кој е, сега ова малку ќе те прашам, морам, од луѓето што се во клубови ги прашувам, кој е најголема тешкоти или предизвик со кој се соочил во клубот и како се справувал со тоа? Најголем предизвик. Па да речам, најголем предизвик ни беа настаните кои што ги организиравме како клуб. Така? Исто така
кога излегуваме на возење во група, мора да се знае која води групата, редоследот, одговорно да стигнеме на безбедно да стигнеме на зададените дестинации, одговорно да се вратиме, исто така и да поминеме се во најдобар ред да помине, каде што И да се поминете убаво. Точно така. Так. Добро, кажи го ова, бидејќи членовите оние што се со тебе, не секогаш знаат колку одговорност носи таа позиција, Точно. таа улога, затоа и прашувам. Ајде да те вратам, ни кажа прв мотор што си го возел е Томос автоматик, како беше? Да. Сив со сини детали. Ја не се сеќавам дали беше сив со сини детали, ама исто така првиот мотор што се качил е истиот. Кој беше прв мотор што ти го поседуваше, твој мотор? Па вака да кажам, значи после приказната од Томос следуваше пауза од неколку години, се до моментот кога, да речам, после долго убедување со домашните, го убедив татко ми да ми го купи својот прв мотор. Тоа беше некој кинески скутер од 50 кубика, каде што после него следуваше и друг мотор, тоа беше некој исто така кинески чопер од 150 кубика, И каде полека, што растеше. полека растеше, така да морам да се додадам на кога сум веќе кај чоперот, немаше ден а да не се вратам дома без некој штраф да имам загубено. Практично со него го доживеав и првиот пат од мотор, кој што за среќа не заврши со некои големи последици, така мали некои огреботинки. Меѓутоа, во секој случај беше добра школа дека возењето мотор не е толку едноставна работа. Така. Ни кажа, ете, сакам да праша нека приказна со тој мотор дали си имал, си кажа со штрафовите. Добро, тоа не се случувало на повеќето од нас. Затоа и дел од нас, јас не, но повеќето другари кои возат се на некој начин и поломеханичари, мораат се снаоѓаат со моторите и учат што да прават, нели? Што за тебе значи возењето мотор? Како се чувствуваш ти со тоа што си моторџија? Па пред себе рекол, возењето мотор е еден стил на живот. Така? Значи, или си моторџија или не си. Нема тука сакам, па не сакам, ќе пробам, нема да пробам, ќе се откажам. Едноставно, кога возиш мотор, ја чувствуваш таа слобода, допирот со ветрот, допирот со природата и се она околу што не обкружува. Значи, едноставно, гледката од мотор, како да кажем, нема замена. Нема замена. Тука се смеевме со еден од нашите гости, Аги Мионус. Кажував нешто што го читав по интернет некаде. И кога возиш кола, го гледаш светот, природата, како што велиш ти, ама преку прозор. Кога си на мотор, ти си дел од природа. Така да, тоа е убавината што тие што не пробале, советувам да пробаат, па да видат за што зборуваме. Велибор, дали низ годините, знаеме дека многу години возиш мотор, твојот став кон моторџиството, мотоциклизмот, возењето мотор едноставно се менувал, твојот пристап се менувал како си растел, да речеме, на мотор? Така, па да, нормално се менувал затоа што на почетокот нели не сме обрнувале внимание на заштитна опрема, не сме размислувале до толку дека може дека едноставно возењето мотор е уствари до некаде и опасно малце. Сега веќе, да речам, не излегувам без заштитна опрема, не излегувам пред да го проверам моторот, дали е се во ред на него и така натаму. Така треба. Да. Така како што кажуваш, јас среќа имав, Господ ме чувал, како дете на тие години тинеџерски кога учев да возам мотор, среќа што учев во рурална средина, во село, и таму имаше нели асфалт пат, а но околу беа ливади. И повеќе пати паднавме во ливадите, веројатно затоа велам Господ ме чувал, немаше некои повреди страшни, да беше во град веројатно пострашно ќе беше. Како се справувате со безбедноста на патиштата, бидејќи кај нас во регионов знаеме дека патиштата не се најсјајни, не се лоши, ама не се баш најдобри. Често пати има многу дупки, многу непредвидени ситуации. Како се справувате ова? Знам дека возите во група? Така, да, значи возењето во група мислам дека е еден од најдобрите начини за возење. Тука многу обрнуваме внимание на тоа да нема престигнување меѓу нас. Значи, кога еден ќе земе таа одговорност, да вози прв и да ја води целата колона, измеѓу нас има договор кој што нормално го почитуваме, да се вози еден позади друг,
Еве можам да кажем јас возам секогаш последен. Така чувствувам некоја одговорност која што сакам да ги гледам сите пред мене, сите да се на број. Така. Сега зборуваме група, возите заедно, ќе те вратам пак малку на клубот. Вие како Go Bikers станавте исто така член на Македонската мото асоциација, сега скоро. Може да ми кажеш зошто, што ви текна да која беше потребата да станете член на МАМ? Најпрво, значи, МАМ е една добра идеја, да речам, која што и се случи на Македонија или на мото светот, Така? за зближување на сите мотоклубови кои што се во државата, за поголема дружба, па секако и за едукација, и за едукативни настани, за мотособери и се останато. Ние сме многу сречни, да речам, што успеавме да влеземе во таа организација, која што верувам дека ќе придонесе многу за мотосветот, најпрво за сите мотоклубови кои што се во Македонија, па понатака и за останатите од регионот, да речем. Така, се надевам јас. И затоа сум среќен што се формираше асоциацијата и што еве оно што го спомна ти. И секако нели преку мотособери, преку едукативни настани, преку дружби, зближување на клубовите. Така е. Мислам дека ќе има одличен резултат. Се надеваме и веруваме во тоа и онаа што се случува и таа регионална соработка што се воспоставува веќе со другите такви асоциации во регионов, исто по мене многу важна работа. Уште малку за Go Bikers сакам да те прашам. Вие станувате како клуб препознатливи, посебно во Гостивар, од каде што доаѓате. Така е. Може да извадиш некои настани или активности што ги правите во Гостивар, и да споделиме со нашите гледачи, да знаат или малку и пошироко луѓето што Go Bikers како настани организира, како активности. Така е, значи Go Bikers изминатата година организираше неколку настани од различен карактер. Би кажал, организиравме карводарителска акција, организиравме хуманитарен настан, каде што помогнавме на социјално загрозени семејства. Браво. Исто така, на крајот на годината, поточно во месец декември, организиравме настан Дедо Мраз на мотор, кој што Мотомразови ги викаме. така, кој што за нас искрено беше многу интересен. Би се задржал тука, би кажал дека едноставно ние не знаевме што да очекуваме. Сето тоа ни се виде многу интересно, беше многу добро. Сите настани беа многу добро прифатени, особено настанот Дедо Мраз на мотор, каде што имавме одлична организација, нели, со маскоти, со музика. Еден од нашите членови беше и облечен како Дедо Мраз, нормално пакетчиња за најмалите. Тука неколку работи беа на наша страна, најпрво времето беше убаво, сончево, што верувам дека и придонесе за да има што повеќе народ и дечиња. Едноставно настанот беше во најдобро светло, иако имавме доволно бројка на пакетчиња. За жал не успеавме да обезбедиме за сите. Па добро, за сите не може. Да речеме, ветуваме дека оваа година бројката ќе биде во најмала рака дуплирана. Исто така и еден апел до сите компании кои што се во градот, може слободно да ни се приклучат кон вакви настани, така да за сето да изгледа браво. Многу. Браво. За големи деца има пакетчиња? Па ќе најдеме нешто. Добро. Јас најмногу се радував керка ми кога дојше пакетчиња, кога беше малечки не можеше да ги изеде пошто многу пакетчиња ќе добија. И јас бев најсреќен бидејќи нели да не се фрли. Кажи ми, може ли да споделиш некоја така приказна што ти била интересна или предизвик кога сте ги организирале овие настани? Луѓето не знаат колку е сериозно организирањето на вакви настани, затоа те прашувам. Некој предизвик или некоја смешка, некоја нервоза се јавила? Па имал, да, имал. Најпрво немаше спиење неколку дена, како ќе биде, како ќе изгледа, дали ќе дојдат луѓе, дали ќе ни стигнат пакетчиња доволно, дали ако останат што да им правиме. Нели ги распоредуваме, се распоредуваме меѓу себе кој која работа да ја заврши, па едниот закаснил, едниот не дошол, па другиот дошол и така натаму. Ги караш овие твоите членовите? Па малце, да. Ама важно заврши. Заврши на крајот заврши се успешно, меѓутоа така, одлично.
често пати ги прашувам пријателите, другарите моторџии во нивните клубови дали има жени, дали во Go Bikers има жени членови? Моментално во Go Bikers нема жени членови, меѓутоа како што гледам низ градот, се повеќе и повеќе жени полагаат за А категорија, така да можеби да очекуваме наредно и да се приклучи. Прашањето ми беше повеќе дали сте отворени да примите жени членови? Па да, моторџики? се разбира, зошто да не. Знаејќи дека и во другите мотоклубови со кои што се знаеме и соработуваме, знаеме дека и жени се членови, така да зошто да не. Ова е прашање што се повеќе се покренува, биќе се повеќе жени возат мотори, тоа е евидентно. И некои клубови се затворени, велат не, тоа така не. Еве, во мојот клуб имаме членки, така да за мене е сосема нормално да биде така. Сите со своите правила на клубот, би рекол. Така си е, така си е. Индивидуално е тоа. Кажи ми, како ги привлекувате и дали нешто организирате од тој стил, да ги привлечете младите моторџии кон клубот или да спомнати едукација, информирање на моторџиите, дали во однос на привлекување на млади моторџии имате нешто? Па искрено можам да кажам како што се повеќе сме застапени, да речем, и на социјалните мрежи и во градот излегуваме, нели, возиме со елечиња, претпоставувам дека младите не забележуваат, веројатно и се воскитуваат до некаде оние што стварно сакаат да почнат да возат мотори. Исто така во план имаме да направиме и со една акција од едукативен карактер, која што ќе биде за сите моторџии, да споделиме дека не е се во брзината, дека и така полека може да се вози, да се носи заштитна опрема, така да мислам околу тоа. Одлично. А кажи ми, бидејќи гостивар, како и Македонија, има повеќе етникуми, е мултиетничка средина, дали имате од различни етникуми како членови во клубот или дали соработувате со моторџии од други етнички заедници? Моментално, значи, ние се дружиме со сите, но не сите сакаат да бидат во клуб. Добро, нормално. Така да. Ние сме мал град, се дружиме со сите, така. Има многу моторџии низ гостивар, во моментот немаме, но тоа не значи дека не сме отворени за сите. Так. Клубот е отворен за сите, додека ние во меѓувреме другаруваме, возиме заедно, правиме некои кратки, некои долги тури. Така да отворени сме за сите. Одлично. И сега нешто што се надоврзува на оваа тема, што кој моторџија, искусен да го прашам, го кажувам, а сакам тебе да те прашам, бидејќи доаѓаш и од мешана средина мултиетничка, да речам, како гледаш на соработката или јас го велам братството во мотосветот? Како го гледаш ти тоа? Таа солидарност, блискост меѓу моторџиите? Па значи, моторџиите се едни многу добри луѓе, да речем. Еве од нашето искуство со другите мотоклубови имаме одлична соработка, да речем, скоро низ целата држава. Се дружиме, имаме заеднички вожњи, едукативни настани, се помагаме едни на други, така да сега за сега е одлично. Одлично. Од македонските клубови, значи оние што се во Македонија, спомна, нели, рековме дека сте дел од МАМ, претпоставам дека со други клубови соработувате. Какви се вашите идеи за таа проширување на таа соработка и надвор од Македонија? Значи, како што кажав и на почетокот, МАМ е една одлична идеја. Еве, можам да кажам дека и моментално се во преговори со Мото Асоциацијата на Србија, така да мислам дека тоа ќе е еден одличен момент каде што и македонските клубови би се поврзале со мотоклубовите од Србија, па и од регионот, би поминале, би оствариле заеднички настани, дружби, исто така едукативни настани. Мислам дека е еден одличен момент. Кога кажа ова, сакам да те прашам дали од што си гледал, си патувал, има ли некоја мотосцена во некоја држава што ти инспирира, што ти се допаднало, што викаш, вака треба да се однесуваме или да правиме? Каде што си патувал? Па настани надвор од нашата држава имаме посетено, да речам, малку, меѓутоа
да се навратам на нашите тука што се во низ Македонија, има одлични настани. Нормално и нашиот клуб цели кон остварување на еден мото собир, тоа се надевам дека ќе биде оваа година, можеби и наредната. Секако ние сме уште да речам млад клуб кој што цели кон тоа. Тоа е голем зала, како да кажам. Точно така. Голем зала, голема организација, пред се вклучува и многу време. Така е. Добро. Ние зборувавме еднаш кога се подготвуваме за емисијата дека тоа може да биде пилот, тест, еден помал собир да направите, да видите како ќе биде тоа, па после тоа да може да планирате и нешто поголемо. Во однос на што би предложил еве за МАМ? Спомна Go Bikers во Гостивар организираат општествено корисни или општествено одговорни акции. Дали имаш некој предлог како тоа преку МАМ да го правиме да биде пошироко низ Македонија? Исто така пак би се навратил на МАМ, значи МАМ е моментално функционира одлично. Соработува одлично со клубовите кои што се членови на МАМ. Организира, значи нели да речем, отворање на сезона, затварање на сезона, во меѓувремето организира и крводарителски акции и хуманитарни акции кои што членовите на МАМ не дека име обврска, меѓутоа пожелно е да присуствуваат на тие. Така да тоа придонесува за едно поголемо зближување, здружување на сите клубови меѓу себе, така да мислам дека е одлично. Зошто те прашав ова? Во главном, еве и ние во клубот, договорот е, нели, кога има настан организиран од членка на клуб кој е член на МАМ, имаме обврска да појдеме. Кај другите клубови се договараме дали можеме или не можеме. Но ако организира нешто член на МАМ, некој клуб, тогаш мора некој да појде. Дали ќе биде еден, двајца или цел клуб ќе одиме, нели, небитно. Така затоа те прашав да бидејќи таа соработка ги поддржува тие работи и ги стимулира. Кажи ми, знам дека сте патувале доста, дали има некои странци што доаѓаат низ Македонија, возите заедно, се дружите низ Македонија? Знам дека повеќе клубови имаат така пријатели, доаѓаат и дури некои ни раскажува кои рути низ Македонија ги возат заедно со гостите. Дали има такви искуства? Такви искуства немаме, меѓутоа кога сме излегле на тури да возиме, сме запознале многу луѓе, сме размениле контакти, се уште немаме возено со некои што се луѓе од страна да речам, меѓутоа се надевам дека тоа ќе се деси и во еднина. Ова те прашав затоа што ние, често пати го кажувам тоа, не сме свесни дека ние кога патуваме, покрај тоа што живееме во моторот, живееме во патувањето, моторџии сме, но во исто време сме и туристи. Значи, ако одиме во Црна Гора или во Србија или во Хрватска или во Италија или во Шпанија, небитно, ние сме туристи, нели? Сега треба да го на некој начин да го враќаме тоа кон нашата држава, препоставувам дека да поканиме, нели, тие пријатели, другари што велиш имаме контакти, да дојдат тука, да ги угостиме, да ги прошетаме низ Македонија и верувам дека ќе се заљубат во Македонија, нели, бидејќи е убава. Има што да понуди. Има што да понуди, нели? И за возење и за се. Така што од тој аспект те прашувам, бидејќи по мене недоволно го правиме тоа. Некои клубови го прават тоа, многу моторџи индивидуално го прават тоа, но мислам дека треба многу повеќе да го правиме. Сега ако спомна самиот патување и тури, не може да те пуштам да не те прашам, која е најубава тура што си ја возел? Најубава што тебе впечаток ти оставила? Што си ја возел? Па како клуб може да се пофалиме дека имаме извозено повеќе тури. Еве, како една од најубавите тури би одбрал турата каде што ја посетивме Италија. Значи преку тргнувајќи од Гостивар, преку Косово, Албанија, се качивме на трајк, се до Бари, го посетивме Амалфи, Поситано, потоа Наполи, каде што и ни беше првото преночувалиште, потоа го посетивме Рим, Пиза, Тоскана, преку Болоња отидовме до Венеција. Вие цела Италија се завртеле? Да. Браво. Тоа беше една тура од 10-11 дена,
после тоа преку Словенија, цела Хрватска да речам, Црна Гора, патувањето го завршивме. По Јадранска магистрала се враќавте? Да, Јадранска магистрала, која што мислам дека е една незаменлив пат за возење. Така. Значи 10-11 дена беше турата. Да. Браво, па доста. Обично ние како клуб имаме една тура во годината која што трае минимум 10 дена. Браво. Така за да поминеме навистина убаво. И кажи ми, кога патувате така, обично се случува и тоа го кажуваат луѓе, што во емисија, што вака надвор, пријатели, другари, третиот, четвртиот ден почнува да се јавува нервоза, малку е, нели, како се вика, преку глава, може би од возење, напори, така натака, и оние што се, нели, роуд кептен, вика, стоп, еден ден пауза правиме, одморете, после ќе продолжиме. Се случило ли таква нешто? Па ние пред да тргнеме на турата, обично знаеме каде ќе одиме, знаеме што ќе посетиме, знаеме каде ќе спиеме, така да се ни е испланирано, да речем, до последна. И нема простор за многу. Нема простор за маневрирање, значи и некому да не му е добро и да не се чувствува добро, мора да се извози. Добро, ајде сега ќе те вратам од тие тури низ Македонија. Која ти е најубава тура што си ја возиш или си ја возела, бе? Најубава тура низ Македонија, можам да кажам преку нашиот крај, преку Маврово, Дебар, потоа излегуваме Струга, од Струга се префрламе на кај Охрид, се качуваме на Галичица, така, потоа се спуштаме доле и така. И преку Ресен, Битол Демиркисар на кај дома. Така. Браво. Значи таа ти е омилена. За низ Македонија. Да, за низ Македонија. Мислам дека Македонија нуди многу тури, многу можности, иако Да, има доста природа, има, како што кажав и преска, значи тоа што може да се види од мотор не може да се види од кола. Така е. Има многу убавени кои што нуди. Така е, ние сега викендов се провозевме малку со другарите и пат што треба да биде 200 км, за нас беше 400 км, нели? Така е, тоа секогаш обично непланирано излегува најубаво. Не планирано си е, бегаме од главните патишта, нели? И тоа одема повеќе време, ама ние сме сите насмејани, од уши до уши, нели? На крајот тоа е и најважно. Тоа е најважно. Сега, кога сме го патувања, тури низ Македонија, полека те водам да дојдеме до нешто што повеќето гости не сака да зборуваат, а мора да скршиме мразот. Кога се патува, се случуваат многу анекдоти, многу глупости, многу смешни работи, па дури, нели, неубави работи, нервозни. Може да одвоиш од овие тури што патувавте некој. Па може. Има? Може, да, има превише со тоа што некои се случувале и час за час, некој ден за ден. Така да еве би издвоил некоја кога патувавме, тоа е една од првите тури која што ги остваривме како клуб. Патувавме на кај Хрватска, на кај Сплит и допревме на една од бензинските станици како пауза да се одмориме, да се освежиме и во еден момент влегуваме во бензинската, нели да купиме нешто. Еден од другарите вика: "Чеве, почекам јас тука." Додека ние се вратиме, тој веќе имаше заспано на тротоарот. Така да тоа е една интересна ситуација која што после тоа патувањето продолжи, ние стигнавме во Сплит, се сместивме, се раскомотивме, викаме малце да одмориме. Ова е истиот ден, малце да одмориме, викаме, и потоа требаше да излеземе на вечера и така, и викам, уживајте, викам, јас ќе наместам аларм, во 7 часот стануваме, излегуваме на вечер, потоа за да се спремиме, нели, за наредниот ден, меѓутоа никој не го слушна, ни аларм, ни се проводи, веројатно бевме многу заморни, така да можам да кажам слободно дека еден ден и го промашивме во тоа патување. Па добро. Ви така требало да, очигледно. наредната година го надокнадиме тоа, така, но сепак тоа беше еден интересен момент кој што ни се случи. А при тие патувања се случувале незгоди во смисол на се расипал мотор, мора да чекате. Знам дека такви случувања има често. Има, може би тебе ти се случило, каде знам. Да, па обично ние кога тргнуваме на пат ги проверуваме моторите. Сите ги проверуваме моторите да бидат во најдобро светло. Досега сме немале некоја таква случка.
можам да кажем исто, во исто таа година кога патувавме низ Хрватска, на една од паузите ни се приклучи, тоест допре еден полицаец со мотор, не праша дали имаме некаков проблем, дали имаме некаква потреба од нешто, кој што е нормално за честитање. Разменивме контакти, ни кажа дека било што и да ни треба во градовите каде што патуваме, може слободно да се обратиме за било што. Така да, тоа е тоа околу. Браво. Полицајцот на мотор беше? Полицајцот беше на мотор, добро, да. Подруго ве И чувствува. да кажам, на еден начин се изненадивме. Колку одлично се однесуваше со нас, колку одлично постапи со тоа што ни понуди да се обратиме доколку имаме некој проблем. Так, одлично, браво. Браво, ете, тоа е за поздравување. Се надам дека и нашите полицајци овде исто да го прават со други моторџии. Нели моторџии од други држави што да поминуваат и доаѓаат, и така би требало, Да, според така мене. би требало да изгледа секој. Така за да, нели, ние одиме таму да возиме и шириме да една уживаме, култура, така. Сега проверувате мотори, исправни се, супер се, во однос на опрема. Ти како председател на клуб препоставувам, обраќаш на мене ново, објасни негови процес како оди пред да тргне пат, пред да тргнете на пат. Значи за пред да тргнеме на пат, за едно патување ние гледаме сите мотори да се регистрирани. Најпрво тоа е најважно, сите да имаат, тоа не сакам да го искоментирам, сите да имаат возачка дозвола, моторите да бидат спремни како од машинскиот дел, така и гуми, ланец проверен и сите останати работи. Мотоопремата или заштитната опрема е неизбежна, од јакна, нели, панталони, ракавици заштитни, кацига, Чизми препоставувам. чизми исто така, да не ги заборавиме, задолжително да имаат сите. Так, добро, ова ми се допаѓа. Драги гледачи, кога сме кај безбедноста во возењето мотор, да најавам обуката што веќе ја спомнавме во Мотокаст со доктор Владимир Јефтич. Таа ја организираме на 11 и 12 април во салата Борис Страјковски. Така да, тие што се заинтересирани, пријавете се на време за да имате место на обуката. Со Велибор со вас поделивме за околу обуката со доктор Јефтич што ја организирам и се надевам дека дел од вас ќе се приклучат. Веќе се пополнува бројот. Кажи ми, кои се идни патувања што ги планирате со клубот? Каде би сакале да дојдете? Спомна Италија, сте ја прошетале, нели, надолж и од сите страни. Што е оно што планирате сега наредно? Убаво патување некое. Па веќе во клубот се разговара на таа тема, на маса се неколку опции. Можам да споделам една или две од нив. Се договараме околу националниот парк Дурмитор. Тоа е едната опција, со тоа што секогаш кога одиме на тура гледаме да офатиме дели од природата, дели од море. Значи сите сакаме да одиме некој ден да поминеме на море. Така да тоа е едната опција, другата опција ни е Трансфагарашен. Така. Тоа е една малце, да речам, по далечна рута или по рута која што ќе поминеме повеќе километри. Да го посетиме, да ја посетиме Транспланина, потоа да се спуштиме до Бугарија на море, да поминеме неколку дена таму и нормално да се тоа вратиме. пак е 10 дена сигурно. Така, да. Да, одлично. Се уште немаме одлучено, меѓутоа ќе видиме. Велибор, кога би те прашал како клуб еве или сакаш и сам, кое би било твоето патување со ништата? Со новом таму да одам да извозам. Патување со ништата. Та мора да има многу, ама одбери едно. Има многу, да. Може би патување со ништата би го кажал да го посетиме Мароко. Браво. Мароко да се префрлиме малци и на тој дел, со тоа што знам дека тоа е една захтевна, би била захтевна тура, меѓутоа тоа е едно од моите соништа, да речам, така. Која што Неостварена тура. неостварена тура, Так. да. А други, не знам, Шпанија, да речеме мене, од Европа, например, мене ми е Нордкап се уште ми стои како најголема желба. Од Европа, подалеку имам многу. Па исто така би сакал да го посетам и во Италија Стелвио Пас, што мислам дека иако колку што
успеав да прочитам и да разгледам дека е еден доста интересен и захтевен пат. Би сакал да го посетам. Добро. Има и уште многу други, меѓутоа не сум размислувал на таа тема. И има швајцарски Алпи, на пример, убавина. Има многу работи. Да, многу. Кога патувате, или ти кога си планираш патување, дали го планираш само заради возењето мотор или одиш со цел некаде, сакам да го видам ова, сакам да го видам тоа? Па најпрво, како што кажав, ги одредуваме градовите и нели сега да речеме ако има некој настан или некоја случка таму, не е лошо да се посети, нели, колку што дозволува времето, знаеме дека сме ограничени, дека сакаме да видиме многу, сакаме се да посетиме, меѓутоа нели тие километри мора да се извозат, знаеме колку е колку се уморуваме додека возиме, напорно. Ама убав напор, нели, убав умор е тоа. Да, сладок. Да, мислам дека 1 сат е доволен да одмориш и потоа можеш одма да продолжиш да возиш. Ова те прашувам бидејќи мислам дека малку и не збогатува посетувањето на некои такви интересни места додека патуваме. Последната рубрика Мотообјектив, на пример, ја покривме една тура низ Турција. Не опфативме се што требаше, нели, но ете, како пример, како можност за една тура. И пример, спомнавме Кападокија, ама не само да извозиме до Кападокија, кажавме што да таму да видиме. Истанбул, ако се види, што да се види. Бодрум, Анталија и така натака, ама не само како градови, туку што таму да видиме, за да едноставно малку си го збогатиме тоа искуство и да не биде само возевме и се уморивме, туку и нешто ново видовме, запознавме и така. Нели, од аспект на таа култура тамошна научивме нешто. И едно што и сакам да те прашам, и зошто те прашав дали доаѓаат ваши гости од странство да ги пишатат овдека, бидејќи по мене целта треба да биде и да промовираме нашата македонска култура во светот и таму кај што патуваме и да ги поканиме тие дали се другари моторџи, дали се обични луѓе да дојдат кај нас да покажеме што имаме, нели? Со што се гордееме. Кажи ми, надвор од Европа, си возел некаде? Си направил некоја тура? Или, ако не си направил, дали има желба некаде конкретно? Надвор од Европа немам возено тура, да. Секако, нормално желба на секој моторџија е се што повеќе да вози. Еве, јас би рекол да можам да возам, би возел и 365 дена, меѓутоа тоа е скоро па невозможно. Се надевам дека некогаш во иднина ќе го остварам и тој сон, да речем. Така. Види, имаше во Мотообјектив рубриката поработувавме за еден од рекордите. Еден американец тргна со мотор и 10 години го помина цел свет, сите можни држави, све живо помина, 10 години не се врати дома. И може и тоа, нели? Само треба многу пари, треба време и треба многу издржливост, нели? Посветеност на тоа. Исто така, еве можам да кажам дека бев присутен кога по долго патување се вратија Ивана и Ману тука во Скопје на центар, јас бев присутен исто тогаш уште не бевме како клуб, бев присутен и нормално е дека им се восхитувам на изминатите километри, на се она што го поминаа. Ајде потсети неколку, тие многу поминаа на пат. Точно, да, тие поминаа, мислам дека цела година беа на мотор. Да. Имаше разни ситуации, со нив имаа земено резервни гуми, во еден момент мислам дека Ману ја имаше скршено и ногата, така некои ситуации. Па на толкав пат. Да. Колку не само имаа возено и на снег, и на мраз, и на Така, и планини, и долини, и секаде. Да. Тоа е авантура, бога ми, за паметење. Велибор, кажи ми, од настани, значи, кажа дека сте оделе со клубот, сте посетувале пријателски клубови, може да издвоиш некој најинтересен настан собир на кој сте биле? Па покрај посетата на многу настани низ нашата држава, еве би го издвоил еден од мотособирите, да речам. Тоа е во Свети Николе, каде што има 3-дневна програма. На почетокот има игри за моторџиите, за учесниците. Нели, таму има тегнење со јаже, туркање гума и најбрзо пиење на пиво. Тоа е еден од моментите кои што мислам дека се доста интересни за нас како клуб, кои што сме ги посетиле. Иако сите останати има се убави специфични на некој свој начин. Така, се видовме, мислам дека беше сега брзо на
Интерпарти на Мечки беше во Куманово. Да. Така и таму се видовме. А убаво, знаеш, не знам кога му текнало тоа, има пролет, лето и есен настани собири големи на отворено. А кога не можеме да возиме мотори, си има зимски забави, пак се собираме. Да. Така И тоа е. можам да кажем дека и нашиот клуб има во план да изготви една таква забава, пролетна или зимска да речам. Тоа ќе следува оваа сезона, Така. каде што мислам дека ќе биде добра за сите, уште повеќе ќе се зближат и клубови и ќе имаме добра посетеност. Одлично. А бидејќи многу зборуваш во множина и тоа ми се допаѓа, значи клубот го ставаш Зборувам напред. како клуб, како Така тим, е. пошто ние сме тука Така. еден за сите. Браво. Каде го гледаш Go Bikers во иднина, во мотосветот? Go Bikers во иднина го гледам како стабилен мотоклуб со традиција, организатор на голем број настани, како и настани за подобрување на безбедноста во сообраќајот, подобрување на мотокултурата и така. Одлично. Значи имате планови за едината. Добро. Драги гледачи, време е за рубриката Мотообјектив. Проследете ја и се враќаме назад во студио. Добре дојдовте во уште една епизода на Мотообјектив. Во оваа епизода ви нудиме предлог за незаборавно мотопатување низ Србија, авантура исполната со величествени пейзажи, богата историја и жива култура. Мотопатувањето низ Србија нуди возбудлива комбинација на различни пейзажи, живописна култура и локации со историско значење. Од брановидните ридови на Војводина до суровата убавина на Динарските Алпи, разновидниот терен на Србија обезбедува незаборавни и авантуристички искуства за мотоциклистите. Секако, пред да тргнете, уверите се дека вашиот мотоцикл е подготвен за патувањето. Почеток на турата, Белград. Започнете го своето патување од Белград, познат по својата енергична ноќна сцена, богата историја и мешавина на култури, и град каде што архитектурата и историјата се спојуваат во уникатен амбиент, нудејќи комбинации на архитектонски стилови, од османлиски влијанија до советски структури. Одвојте време да ги истражите најважните знаменитости на градот, како што се тврдината Калемегдан, плоштадот на Републиката, обкружен со важни знаменитости, како Националниот театар и Националниот музеј и Боемската четврт, секако и Скадарелија. Преглед на рутата. Оваа предложена рута опфаќа нешто над 400 км пат, по добро одржувани патишта и живописни патеки и обезбедува совршена рамнотежа меѓу задоволството од возењето и истражувањето на уникатната култура и пейзажи на Србија. Белград до Нови Сад. Дистанца приближно 90 на километри, време на патување околу 1 час и 30 минути. Тргнете од Белград кон север по автопатот Е75, следите ги патоказите за Нови Сад. Нови Сад е лоциран на бреговите на реката Дунав и е културната престолнина на Војводина и втор по големина град во Србија. Познат е по Петрова-Радинската тврдина, која ви нуди неверојатни погледи на Дунав и својата жива уметничка сцена. Нови Сад е град каде историјата и модерноста се спојуваат на прекрасен начин. Нови Сад до Национален парк Тара. Дистанца приближно 120 км, приближно време на патување околу 2 часа. Тргнување од Нови Сад. Започнете го патувањето на југозапад од Нови Сад, следејќи ги патоказите за Национален парк Тара. Оваа живописна тура ќе ве води низ прекрасни пейзажи со зелени ридови, планински погледи и мирни реки. Патот ќе ве одведе низ мали села, што ќе ви овозможи да го искусите спокојството на српскиот рурален живот. Пристигнување во Национален парк Тара. По поминувањето низ возбудливи и кривулести патишта ќе стигнете до Националниот парк Тара, кој се протега на вкупна површина од околу 25.000 хектари, е дел од УНЕСКО светските резервати на биосферата. Познат по своите величествени пейзажи, густи шуми и разновиден животински свет, Тара е идеален за мотоциклистите кои сакаат да уживаат во природата и суровиот терен. Значајни места во Тара. Паркот нуди бројни видиковци, вклучувајќи го познатиот Банска стена, од каде што се пружа панорамски поглед на реката Дрина и околните планини. Паркот е дом на реткиот балкански рис, што го прави уште попривлечен за посетители. Тара до Златибор, приближно 70 км, а приближно време на патување околу 1 час и 30 минути. Тргнување од Национален парк Тара. Од Тара тргнете кон југ до Златибор. Овој пат ќе ве одведе низ тесни кривулести патишта и ќе ви понуди погледи на традиционални српски села. Златибор, познат по свежиот планински воздух и прекрасните пейзажи, е популарна дестинација за одмор и рекреација. Посетата на Златибор ви овозможува да го искусите српското гостопримство со традиционални дрвени куќи и уникатни ресторани кои служат локални специјалитети.
Златибор до Белград преку Ужице. Дистанца приближно 130 км. Приближно време на патување околу 2 часа. Тргнување од Златибор. Тргнете од Златибор и движете се кон исток, поминувајќи низ градот Ужице. Ужице е историски град лоциран на реката Моравица, познат по своето учество во партизанското движење за време на Втората светска војна. Пат низ планинскиот терен. Патот од Златибор до Белград ви нуди панорамски погледи на планините и долините. Патувањето кон Белград ќе ве пренесе од мирниот рурален пејзаж во динамичниот градски амбиент. Оваа мототура низ Србија ги опфаќа најразличните терени, културни обележја и историски локалитети на земјата. Од динамичните улици на Белград до мините планински патишта на Националниот парк Тара, ово патување ќе ви понуди незаборавни искуства кои ги комбинираат авантуризмот, релаксацијата и културното истражување. Било да барате природни убавини, историски споменици или српско гостопримство, оваа рута ќе ви обезбеди идеален начин да го откриете срцето на Србија. Ви благодариме што бевте со нас во уште една епизода на Мотообјектив. До наредната епизода, бидете ми живи и здрави. Велибор, кажи ми како или што би порачале новие младите моторџии што се приклучуваат во мотосветот? Ти како поискусен моторџија, што би ги советувал и каква порака би пуштил до нив? Млади моторџии има се повеќе и повеќе и тоа искрено мене ми се допаѓа. Би ги посоветувал да пристапат до најблискиот мотоклуб. Така? Кој што е, да речем, или во нивниот град или во соседниот, небитно. Таму можат да научат многу работи. Така? Да научат најпрво можеби култура при возење, да се едуцираат, нели, секогаш се добре дојдени совети од постари и поискусни возачи на мотор, така да мислам дека тоа е една работа која што доколку се одлучат да пристапат, нема да сгрешат. Одлична порака. Ти благодарам за ова, бидејќи и јас се залагам за истото. Не дека не ги почитувам ништо се возат сами, како викаат соло рајдери или фрирајдери, но сепак да, членувањето во клуб, дружењето со луѓето во клуб, прво ќе научат да возат правилно, па да не речам понатаму и мотокултура и ќе научат култура на возење кога се вози во група, ќе се гледаат таа разлика како е да возиш сам, како е да возиш во група. Нели, да го следиш првиот, да не избегнуваш од рутата и од патот, да нема престигнување, така да тоа е многу важно за возење во група и како индивидуа. Добро. И што би им порачал сега на нашите гледачи, кои ги има многу, и моторџии и не моторџии, што би им порачал, ако кажат, сакаме повеќе да знаеме за Go Bikers? Слободно можат да се обратат до нас, да не контактираат на социјалните мрежи. Ние сме тука секогаш отворени. Покани ги во Гостивар да дојдат. Слободно ги поканувам сите да дојдат во Гостивар. Има што да видат. Така е. И за крај на емисијата, една порака за нашите гледачи кои што нели и некои се моторџија, некои и не се. Порака на крај. Возете мотори, сакајте ги моторите и обовезно носете кацика. Вечера бевме со Велибор од мотоклубот Go Bikers од Гостивар, со него споделивме многу приказни интересни. Тој ни кажа како го гледа клубот и во иднина и што до сега правеле, какви активности, не покани да одиме во Гостивар, да видиме и на лице место што прават. Ти благодарам, Велибор, што беше со нас. Благодарам и на вас за поканата. А вие, драги мои, бидете со нас и наредната недела во новата епизода, бидејќи спремаме уште поинтересни приказни. А до тогаш, бидете ми живи и здрави.